Lexus ги објави американските цени на новата генерација на седанот ES и, на изненадување, електричната верзија е поевтина од хибридната. Разликата изнесува 2200 долари. За стартна цена, малку под 50.000 долари, купувачите добиваат скромни 220 коњски сили и 485 километри автономија. За оние кои сакаат повеќе се нуди верзијата со два електромотора и погон на сите тркала, која располага со 338 коњи. Хибридот пак, чија основа е 2,5 литарскиот мотор, развива комбинирани 243 коњски сили. Радикално различен и подолг од сегашната генерација, новиот Lexus ES веќе нема да се произведува во Америка, туку ќе доаѓа од Јапонија. Цените за Европа сѐ уште не се обелоденети.